Основното училиште Кочо Рацин од село Блатец ја одбележа Европската недела на мобилност преку низа активности поврзани со велосипедизмот. Активностите се во организација на училиштето и Сдруженијето на граѓани Екологик од Скопје, а поддржани од Швајцарската амбасада. Текот на активностите се состоеше од неколку чекори. Започна со лепање постери со пораки за велосипедизмот и интересни факти за велосипедот како превозно средство. За време на часовите најмалите прво и второ оделенци, како и децата со посебни образовни потреби, дадоа свој допринес преку боанки и цртежи на тема велосипедизам. Преку делење на флаери со пораки и факти за велосипедизмот, учениците ја запознаа по широката јавност со интересни информации поврзани со велосипедот како превозно средство и придобивките од возење на истиот. Дефилето од велосипедисти ученици од 3-то па се до 9-то одделение, како и родители и наставници кои се одржа во ученичкиот двор, беше активноста која следеше и сите заедно свртеа по неколку круга на својот велосипед. Како завршница беше организирано полигонско возење велосипед, каде учениците мораа да поминат одредени препреки на својот пат. Сите активности беа дел од промовирањето на велосипедизмот како здрава и еколошка опција во транспортот и допринесоа во пријатна и забавна атмосфера да се промовира почетокот на нови велоавантури. Координатор на проектот во основното училиште е Татјана Анакиева. Но голема улога за успешноста на сите активности одиграа сите вработени во училиштето, како и родителите кои се приклучија во дефилето.